одлучивме со сопругот, ни дојде на идеја да ставиме топлинска пумпа. Он преку социјалните мрежи најде преку банките кои што ги нудат тие поволни кредити за поевтино греење. Јас сум главен носител на приход во семејството и на таа основа добивме учество во програмата. Многу ни помогнаа тие 30%, тоа не се малце пари. Процесот беше многу брз, брзо завршивме со банката, со таа цела документација околу кредитот и потоа испораката на топлинската пумпа и нејзино инсталирање. Беше инсталирана во јануар 2025, така да веќе во февруар месец ја осетивме сметката за струја со 50% пониска вредност. Бенефитите се многу големи, нашите сметки за струја многу се намалија, значи 50%, ако до лани сме плаќале, на пример, сметка во февруар 12.000, годинава плативме 6.000 денари. Дома сега ни е покомотно греењето, цело време парното ни е уклучено, цела куќа ни е топла, цела куќа ја грееме, куќата ни е 190 квадрати. Многу има проблем со загадувањето во Лисиче, зимно време многу загадено. Повеќето од домаќинствата тука во Лисиче се греат на огревно дрво, што јас не би им препорачала. Би им препорачала да се греат на ова сега ние што го имаме. Наредна инвестиција би било топлинската пумпа да ја поврземе со фен којлери, да ги извадиме радиаторите и топлинската пумпа да ни користи и за ладење и за греење.